На Правниот факултет во Кочани денеска свечено беа доделени дипломите на студентите за завршените студии. За прв пат на овој факултет им беа врачени и дипломите на студентите кои дипломираа на правосудната насока. Нашиот факултет направи ускладување со промените кои настанаа во позитивното законодавство, во неколку закони, се прилагоди и овозможи нашите дипломирани правници да добијат една целина, односно 300 кредити, да се вклучат во она што значи правосуден систем, откако, односно добиваат виза за полагање понатаму на правосуден испит, да се вклучите во Академијата за судии и обвинители и така натаму. Ова е трета година по ред како Правниот факултет од Кочани доделува дипломи на студентите на јавна администрација и применета политика и дипломатија, за чие дипломирање потребни се 180 кредити од електронскиот кредит трансфер систем.